Изградбата на водоводот во Каваклија и Блок 77 е проект на Министерството, а не на општината, реагираа преку писмено соопштение од Транспорт и врски. Средствата за реализација на овој проект се целосно обезбедени преку централната власт од буџетот на Министерството за транспорт и врски во висина од 8,7 милиони денари. Проектот за изградба на овој водоснабдителен систем е инициран од граѓаните во овие населени места и истиот е предвиден во буџетот на Министерството за транспорт и врски минатата година. Преку реализација на овој проект излегуваме во пресрет на жителите на овие населби во Штип, како и останатите жители каде се реализираат бројни проекти со средства од Министерството за транспорт и врски. Покрај овој проект, во општина Штип завршивме со изградба на водоснабдителен систем во населбата Македонка. Во моментот работиме на реконструкција на улиците Панче Караѓозов и крстосницата на Сењак, а оваа година ќе започне реконструкцијата на уште три улици во Штип: Пети Конгрес, Браќа Даневи и Солидарност, за што вкупно инвестиравме 53 милиони денари. Стои во соопштението.